Со 200.000 евра, Штипската општина ќе го реконструира кровот од градинката Вера Цирибири 3 на клон Развигорче во населбата Автокоманда. Ова е прв ваков зафат по безмалку 50 години, колку што постои оваа институција. 100.000 евра, практично 6 милиони денари ќе инвестира општина Штип со буџетот, со општинските средства, со парите на граѓаните, а 100.000 евра, односно 6 милиони денари, ќе вложи Словенска амбасада. Кровната конструкција ќе содржи и панел фотоволтаици, кои што исто така ќе допринесат за намалување на трошоците за електрична енергија на детската градинка, односно на овој клон. Така да, во следниот период веќе ќе се распише тендерот за избор на најповолен економски оператор кој што ќе го реконструира кровот. Зошто беше потребен овој зафат? Имаме застарена кровна конструкција која што е скоро 50 години стара и која што е дотраена, предизвикува влага во овој клон, во кој што се згрижени многу дечиња од оваа населба и од другите населби во нашиот град. Веднаш изработивме проект за реконструкција на кровот, на кровната конструкција. Со овој проект аплициравме во Словенска амбасада. Деновиве склучивме договор за реконструкција на кровната конструкција на кровот во износ од 200.000 евра. Што ќе значи зафатот за градинката, вработените и дечињата кои престојуваат во нејзе? За нас значи многу, бидејќи како што гледате условите се минорни, безбедноста и здравјето на децата е еден од нашите услови, наша главна задача да ги придонесеме за дечињата и се надевам дека токму и пак и летниот период кој што следува ќе се заврши целата кровна конструкција. Градежните работи ќе започнат во јули. Се планира да завршат со почетокот на септември. Капацитетот на градинката е 230 деца. Во меѓувреме, дечињата кои ќе престојуваат во летниот период ќе бидат распоредени во останатите клонови од градинката Вера Цирибири 3.